Благодарам, почитувана претседателке. Со оглед дека се работи за закон во кој што нема суштински измени, затоа и го поднесовме по скратена постапка. Имено колку да се запознаени колегите пратеници и јавноста, со овој закон правиме реорганизација согласно Законот за реорганизација на органите во државна управа, односно даваме можност да Министерството за финансии на некаков начин уште подиректна конекција има со финансиската полиција, односно даваме обврска на директорот целиот оперативен план на работа да го координира заедно и во согласност со Министерството за финансии. Исто така се заоструваат условите за тоа кој може да ја води оваа институција, со оглед дека е една од клучните институции во финансискиот систем, како и во системот за борба против криминалот и корупцијата. И токму затоа, дури и на првото читање, еве сега и на комисиската расправа, барам од колегите пратеници да го поддржат ова законско решение, со што реорганизацијата која што би се формирала и која што би била операционализирана во реалност би помогнала за уште подобро функционирање на институцијата наречена финансиска полиција. Благодарам. Благодарам.